Првата приватна училница за деца со категоризација во Битола прослави една година постоење. Училницата, во која се одржуваат часови со деца кои имаат потешкотии во развојот и во исполнувањето на секојдневните домашните и училишните обврски. Во текот на вчерашниот ден, со пригодна прослава и бројни интересни содржини за децата, прослави една година работа со деца на кои им е неопходна помош. Прославува точно една година од самото отворање, од самото основање. Па решивме да направиме една роденденска забава, да се израдуваат сите дечиња кои што се ученици во Едукација М и како гости ги поканивме Училиштето за странски јазици Розета Стоун, Хуманитарното друштво Утешител и Кошаркарски клуб Петровски. Ѓоргиевска изјави дека мотив за отворање на оваа училница и биле токму децата на кои покрај посебните материјали, потребни им се мир и концентрација за да можат да ги извршуваат своите задачи. Едукација М се грижи за децата кои што имаат потешкотии во развојот, како во нивниот психички, така и во физички развој. Се занимава со развој на моториката, со развој на потешкотиите во учењето кои што се јавуваат. Тука доаѓаат деца како од предшколска, така и од школска возраст. Бројката е секогаш различна, но околу 20-тина деца се на број. Од досегашното искуство, ваквите работилници покажале добри резултати кај децата, а во посоодветни услови резултатите би биле уште поголеми, а децата ќе можат полесно да се вклучат во секојдневието и ќе можат да водат самостоен живот без зависност од родителите или околината.